Динеска на дневен ред се пратинички прашања, први во овој пратинички состав. Во фокусот на опозицијата очекувано се критиките за владините политики. Од собранието во живо ја вклучуваме колешката Катерина Нешкова. Катерина, како тече собраниската седница досега? Да, ова се први пратенички прашања од смената на власти, истече оној грејс период од 100 дена без владата да биде повикана на одговорност овдека во собранието да одговара на прашања кои што се од интерес на пратениците и јавноста. Се разбира дека пратеничките прашања се посебен институт каде што меѓу другото ги слушаме и оние меѓупартиски препукувања помеѓу власта и опозицијата. Во овој дух почна и овие пратенички прашање. Најпрво Левица негодуваше дека како опозициска партија била подолу ставена во наседницата за поставување на прашање. Очекувано пак првите прашања ги доби премиерот Мицкоски и тоа од лидерот на опозициската СДСМ Венко Филипче. Дури се обиде да побара и повлекување на Мицкоски, како што рече, од катастрофалниот старт со кој што ја почнал власта и за белешките околу предизборните ветувања во однос на користењето на уставното име Северна Македонија, на што пак Мицкоски одговори дека е подготвен веднаш да оди на избори доколку СДСМ тоа го сака, но да не се покае, како што рече, доколку резултатите бидат полоши дури од оние во на изборите во јули. Од суштинските прашања Филипче реагираше и побара од премиерот отчет за планот околу европските интеграции, потоа постави прашање и околу продолжувањето на договорот со Бехтел и ЕНКА за изградба на коридорите 8 и 10Д, прашање кое што доста беше критикувано кога ВМРО-ДПМНЕ беше опозиција, но и го постави прашањето околу сертификатите и исполнувањето на законските услови од страна на Бојан Христовски како нов директор на агенцијата за национална безбедност. Во продолжение го следиме прашањето и коментарите на Венко Филипче и одговорот на премиерот Мицкоски околу евроинтегративниот пат, имајќи предвид дека извештајот на Европската комисија пристигна вчера. Почитувам премиер, целиот ваш политички успех се базираше на противењето на преспанскиот договор. Договор за кој тврдевте дека е национално предавство. Вие реално и немате друга политика по која би ве паметеле, освен носењето на мајчките со големо не за преспанскиот договор. Но откако седнавте во премиерската фотелја, истиот договор стана ремек дело на дипломатијата. Го барате како пример за други договори и од неуморен противник станавте најгласен поддржувач. Оваа дволичност и врвно политичко лицемерие треба да се изучува во книгите за манипулација со граѓаните. Велевте дека ќе го вратите мандатот ако некогаш кажете Северн. Е, ајде, премиере, еве сега шанс во собранието да го вратите мандатот. Наместо тоа, вие и вашите министри на мала врата почнавте да го користите уставното име, а некои богами тоа и со гордост го изговараат. Со ова покажавте дека вашата политика нема никаков фрбет. Но тоа го знаевте. Оно што е важно да го знаат граѓаните е дека вие, господин Мицкоски, го признавте успехот на целата политика на СДСМ во однос на стратешките прашања и решавањето на споровите. Секако, немате доблест ниту честитост тоа да го признаете. Истото лицемерие го видовме во вашиот однос кон други странски политичари. Пред изборите Борисов го нарекувавте криминалец, човек што спие на злато. Сега веднаш побрзавте да му честитате за победата и да го фалите како партнер. Маичките со не беа за срамниот предавнички преспански договор, кога дел од измеќарите во тогашната пратеничка група на ВМРО-ДПМНЕ зуши ги носевте овдека да гласат, туку тие ги носевме, кога на шверцерски начин се обидовте и го донесовте овдека во парламентот оној документ кој што требаше да значи одобрување за владата за да го прифати така наречениот француски предлог. Тие што ви ги пишуваат говорите, барем треба фактите да ги прегледате пред овдека да зборувате пред пратениците. Но треба да сте сигурен, господине Венко Филипче, дека овие 7 години кои што се позади нас, нити ја, ниту било кој од нас ќе ги забореви. И бидете сигурни дека
Нема да бидеме исти како вие. Нема со специјалци да влетуваме дома, со маски, да ги будиме домашните во 2, во 3 часот наутро, а потоа да се спогодуваме во скапи хотели во центарот на градот, што треба да се прави и како треба да се прави. Ке влеземе, ке им ставиме лисици на тие што 7 години ја уништуваа, ја ограбуваа и застрамуваа државата и ке одговараат за тоа што го правеа, и да немате никаква дилема дека казната ќе биде жестока, и дури оној шверцарски усвоено дека во парламент измени во кривичниот законник нема да ви помогнат. Мицкоски одговараше и на другите две прашања, како што реков, поврзани со Бехтел и Инка и именувањето на новиот директор на АНБ. За Бехтел и Инка кажа дека се обидуваат да ги коригираат сите оние недостатоци во договорот кои што биле направени во времето на СДСМ, и дека тоа е договор кој што го наследиле, и дека за разлика од предходно, кога биле дадени 350 милиони долари без да се направи ништо на терен, овој пат на вистина се гради. Во однос на директорот на АНБ, Мицкоски се обиде преку сертификати за познавање на англиски јазик на поранешни функционери од СДСМ да прикаже дека и тие користеле ваков тип на сертификати за англиски јазик кога стапувале на функција. Но деталите од овие одговори на Мицкоски ќе ги чуеме во вестите во 16 часот. При тоа да споменам дека, како што кажав, ова се први редовни пратенички прашања. Тука е премиерот и сите владини министри, со тоа што на 12. ноември ќе има редовна седница, нова редовна седница, која што според новиот деловник, првите два часа, ќе ги посвети на нови пратенички прашања, овој пат кои што ќе бидат поставени само од опозицијските пратеници. Значи, според новиот деловник, имаме и вонредни пратенички прашања, и тие се одвиваат на првата редовна седница во месецот во трајање од 2 часа. Притоа прашањата ќе треба да бидат предходно најавени, бидејќи на оваа седница обврска нема, владата нема обврска во полн состав да биде присутна во Собраниската сала. За сега толку, деталите од пратеничките прашања првата седница, како и меѓусебните партиски реплики, ги гледаме и во вестите во 16. Да, Катерина, уште многу теми се очекува денеска да бидат отворени во собранието. Јас ти благодарам за овие информации, секако со многу повеќе те очекуваме и во вестите во 16 часот.